Во културата работам над 40 години и паметам други многу подобри времења. Сега, за жал, се соочуваме со една ситуација во која и како ресор, и како обштествена дејност, таа е предмет на, на една ситуација која што е повеќе понижување на авторот и на доменот, одошто стимул и креирање на визии. Основниот проблем на културата, според мене, е именно недостатокот на визија. Визиите ги гради, се разбира, државата и ресорот на политиката, кој што сакал или не, нужно мора да се соочува со проблемите на културата, да ги фокусира, да ги насочува, да ги детектира и потоа да ги разрешува. За жал, во културата се повеќе, како ресор, се соочуваме со тоа дека таа е монета за подкусурување, монета за дневно политички наддавања. Таа е ресор во кој се решаваат повеќе кадровски проблеми одошто прашањата на статусот и на развојот на општествениот процес што го нарекуваме култура. Како општествен процес, културата е проблематична со оглед на тоа дека и нивото на културата, општото, граѓанското, на сите генерации, покажува загрижувачки тенденции. Не е тоа случајно. Културата треба да се развива со фокус, да се развива со детектирање на целите што сака да ги реши во еден одреден период и, за жал, тоа не се случува во денешно време, а извесен број години порано. Пред три години се започна со поинаков еден процес, многу поблагороден процес. Процесот беше на градење на стратегија и ние на вистина учествувавме живо добар дел од културните дејци во градењето на стратегијата на културниот развој на земјава. Но тоа запре заради тоа што кадровските ситуации, кадровските промени во ресорот на културата доведоа други интересирања на преден план и ние практично сега се соочуваме со тоа дека и доживуваме култура на потрошувачка. На кормилото на културниот ресор се сменија тројца министри во последно време и едниот доаѓаше од културата која што е повеќе алтернативна и маргинална, и тоа е за секоја почит, се разбира. И два други министри кои што практично не се надвор од културата, нивните интересирања се сигурно во други домени. Во културата тоа го почувствувавме. Наместо да се фаворизира културата која што е поелитна, постежната, во последно време сведочиме дека повеќе се фокусира политиката на култура која што е и на творештво која што е повеќе репрезентативно, фестивалска култура, повеќе се однесува културниот активитет на фестивали, одошто на насочување и на стимулирање на авторскиот труд, на уметничкиот труд.